Нови препирки во ловното здружение Ловец од Штип. Овој пат инволвирани се член на здружението и ловочуварот. Имено до редакцијата на М-Нет телевизија пристигна реакција од страна на Јане Манасиевски, член на ловното здружение Ловец од Штип. Како што посочува тој, подолг временски период имал несогласувања со ловочуварот, но кулминација настанот достигнал кога тргнал со неговото сопствено возило од село Кривидол кон село Врсаково. Тогаш забележал дека некој го следи. Ловочуварот со приватното возило на здружението му го пропречил патот, па почнал да му упатува погрдни зборови и закани по неговиот живот. Потоа дошло и до судир меѓу двете возила, а полицијата на терен извршила претрес во возилото на Манасиевски, пошто било утврдено дека нема оружје. Не ја сваќав ситуацијата толку сериозна, ама по последните случувања сватив дека е загрозена мојата безбедност, вели Манасиевски. За сите настани се известени надлежните институции, вели тој, и бара и очекува да биде заштитен. За настанот известување имаше и во билтенот на секторот за внатрешни работи Штип. СВР Штип изврши службен разговор со 51-годишниот РР од Штип, постапувајќи по претходна пријава дека околу 18 часот на патот меѓу селата Врсаково и Кривидол, на патот кон населба Три чешми, агресивно се однесувал и се заканувал на ЈМ, 63 години, од Штип и со патничко возило Лада удрил во возилото кое го управувал ЈМ. По целосно документирање на случајот ќе следува соодветен поднесок, стои во соопштението од полицијата. М-Нет телевизија се обиде да добие одговори од другата засегната страна, но безуспешно, бидејќи не сакаа да зборуваат.